Почитувани, Собранието го усвои ребалансот на буџетот за 2022 година, кој обезбедува одржување на макроекономската стабилност, но и поголема поддршка за компаниите и граѓаните. Нови 76 милиони евра се обезбедени за идни антикризни мерки за справување со последиците од светската економска и енергетска криза. За поддршка на земјоделството, за да се поттикне зголемено домашно производство, обезбедени се дополнителни 3,2 милијарди денари, односно 32 милиони евра. Со ребалансот обезбедивме средства за исплата на поголеми плати во образованието и детската заштита, како и за повисоки пензии од септември за над 320.000 пензионери. Овој ребаланс на буџет на дело ја потврдува заложбата на СДСМ за стабилна и развојна економија, но и за повеќе пари во секое семејство. Во година полна со економски, енергетски и здравствени предизвици, владата предводена од СДСМ покажува капацитет во справување со последиците, покажува што значи вистинска грижа за сите граѓани. И во време на криза, како одговорна партија, продолжуваме да водиме економски политики кои обезбедуваат повисок животен стандард за граѓаните. Ви благодарам.